Здружението на пензионери на Кочани, почнувајќи од 1996 година, кога во Скопје за прв пат беа одржани првите пензионерски спортски игри, е редовен учесник на игрите со спортски екипи и поединци кои секоја година од натпреварите се враќаат со медали и пехари. Ова е резултат на грижата што Здружението на пензионери на Кочани ја води на полето на спортот и рекреацијата на своето членство. Минатата недела во Скопје се одржаа 20-тите пензионерски спортски игри, познати меѓу пензионерите како Спортска пензионерска олимпијада, на која Кочанското здружение по 20-ти пат учествуваше со свои екипи и поединци. И од оваа манифестација тие се вратија со медали, златни, сребрени и бронзени во осум спортски дисциплини, а стрелецот Драги Гацев беше прогласен за најдобар стрелец со воздушна пушка на игрите. По повод континуираното 20-годишно учество на Здружението на пензионери од Кочани на овие спортски натпревари, Сојузот на пензионерите на Македонија на Кочанското здружение му врачи посебно признание, кое веќе ги краси витрините на Здружението. Ова е само уште една потврда повеќе за реализација на програмата за спорт и рекреација на пензионерите, која што е широко прифатена од голем број на членови и спортисти.